Евре назад, како што реков, продолжуваме понатаму, а наш следен соговорник во студиото Горан Илиевски, лидер на партијата на македонците во Србија. Добро дојдовте во студиото. Добро утро. Сега е многу актуелно ова што владата го соопшти на пресконференција дека всушност српските туристи ќе заштедат околу 12.500 евра. Всушност 12.500 евра по човек, со оглед на тоа што патарините ќе бидат ослободени за српските граѓани. И сето тоа, како што велат од владата, е поради солидарноста која што Србија покажала во време кога Македонија немаше вакцини. Ваш став околу ово? Ова е една одлична мера од страна на влада на Република Северна Македонија. Многу е прифатена позитивно во Србија. Не само од македонци во Србија, него и од комплет српскиот народ као пријателски гест на една влада. Једино што имавме за Берелшки, ја прошлата среда имав состанок во Белград, да сака да доаѓат и во Охрид, па ви замоли владата да најде некоје... Тоа е ипак... прашањето кое што всушност се отвара, бидејќи господин Илиевски, ако наидува на позитивни реакции во кај српскиот народ, кај македонскиот, еве ако се следат барем реакциите на социјалните мрежи Facebook и Twitter, многумина од нашите граѓани негодуваат во услови кога за да стигнете од Скопје до граничниот премин Богородица, потребни ви се околу 800 денари само за патарини. Ако ги земеме и оние патарини од Куманово, некаде до 1000 денари само за патарини. Сега нашите граѓани пак велат зошто да им се дава гратис премин на Србите, а притоа ние да не добиваме ништо. Ако се направи една математика, сразмерно со тоа колку коштаат, колку чинат оние вакцини кои што македонците ги примаа во Србија и ова со патарините, не е ли може би, како што велите и вие, еден од начините да се стимулира домашниот туризам, всушност да се ослободат српските граѓани од давачки на патарините кон домашните туристички места? Па и друга е математика. Видите, сите туристи кои поминуваат во Македонија, пошто горивото во Македонија сепак е најефтино во регионот, ќе го наполнат резервоарот и со ставка акциза и ДДВ вишеструко ќе го врата тој гратис премин по патарините. Охридчани со хотелиерите најавија 20% попуста кога има голем интерес во Србија и за Охрид. Мислам дека се пронајде, ми е схвативме дека нема електронска наплата на тој патниот правец кон Охрид. Впрочем, можат и преку Битола, многу и одат преку Битола за Преспа и Охрид. Така да мислам дека се изнајат и некое решение со некој ваучер да можат и директно до Охрида и бидат ослободени од патарините. А самим тим што значи поминуваат низ Македонија, ние ќе имаме бенефит од тоа горивото што секој кога поминува кроз Македонија, значи го полни резервоарот. Да. И тука е многу, многу повеќе е зарвотувачка од акциза и ДДВ-то него што е одстапка за неплаќање на патарините. Пред се би имале приватните компании кои што се бават за таа дејност профит. Па не, ова е таргетирано, баш добро таргетирано од нашата влада на народот на Србија. Народот, значи, е директно со ова засегнат повољност да може да не плати патарина, да се врати као некој гест на добра волја, што е одлично на дворешна политика на Македонија, и да им учини една голема одстапка и на народот од Македонија, на народот на Србија, бидејќи народот на Македонија доби тие вакцини од Србија, не од Вучич, како тој направи еден популизам дека тој ги дарува тие вакцини. Ние сме благодарни на Србија и на народот српски за тие 50.000 вакцини, а мерката кога 15.000 луѓе одеа до Белград да се вакцинират не беше баш добро протолкувана во интелектуални кругови во Белград, беше класичен популизам на председателот Вучич. Како го разбирате тоа класичен популизам? Тие вакцини, 15.000 луѓе се вакцинирале за еден викенд во Белград, патот само на тие 15.000 луѓе што требале да отидат во Белград, морале да одат со 5.000 коли. Од тројца во кола, тоа е 5.000 коли, пато до Белград и назад кошта 100 евра. Тоа е 500.000 евра трошок за тие 15.000 што се вакцинирани во Белград. А вредноста на тие вакцини, 15.000 вакцини на AstraZeneca се околу 2 евра, тоа е 30.000 евра со апликација, со аплицирање, некаде ку 50.000 евра е трошок. Могли тие вакцини, као што следната недела, впрочем и прати во
Bosnu, da ih pratimo Makedonije, imamo mi kapacitet i vo Makedonije da možemo da i dademe tije vakcini na našite со нашиот персонал медицински овде во Македонија. И сега кога правите една ваква математика дека околу речиси 500.000 евра како што велите според математиките наши пари преку превозот до Србија влегле во Србија, а притоа ние ги ослободуваме и српските туристи од давачки на патарините, излегува дека вакцините кои што тие не ги дале ги преплаќаме. Видите, кога е здравство, опрашање нема цена. Исто така и пријателство нема цена. Значи, тогаш беше тежок момент за Македонија, ковак системот пропадна. Ние се ослонивме оно што е и нормално. Министерство на здравство сработуваше со ковак системот, кој беше единствена институција задолжена од Светска здравствена организација да обезбеди вакцинирање на секоја држава. Во тој момент Србија имаше преимуство затоа што контактираше исто исток, исто запад, обезбедија вакцини и од Кина, и од Русија, па така да едноставно све економија сака и од Pfizer и од AstraZeneca да влезат со своји вакцини на српскиот пазар. Ми инсистиравме и као партија да се активира и мини Шенген, кој е веше подпишан и во овие здравствени непогодности да се активира со заедничка набавка на вакцини. Тука Вучич не најде на разбирање и набавуваше стрикно само за Србија. Можеше целиот регион заедно да набавуваме вакцини. Македонија е мала да се појави на тој пазар на вакцини сама. Може тогаш едноставно да го активираат мини Шенген и да направат една соработка со набавка на вакцини за целиот регион. Како ја оценувате вие позицијата на српскиот председател Александар Вучич, бидејќи и ти тоа се дел од нашите реакциите на нашиот народ, дека во моментов Вучич да излезе на избори во Македонија, веројатно и би победил. Бидејќи успеа на српскиот народ преку ете своите конекции и пријателства со Русија и со Кина да им обезбеди вакцини во моменти кога не беше прашање каква вакцина ќе се донесе во државата, туку само да ги има тие вакцини, бидејќи цел Балкан кубуреш. Кубуревме ние, албанците кубуреа, Босна ја споменавте, Црнагора. Во момент кога никој немаше вакцини, само Србија се чини дека имаш. Тоа го зајакнали неговиото политичко стојалиште на Балканот. Од друга страна, Србија лажно ги прикажуваше бројот на починати од корона, што е голем, најдена голема критика и од вас, вашите колеги новинари кои схватија дека не може толку мало да има починати, дојда до документи каде што се покажува дека бројката е повеќе кратно поголема него што е прикажувана во Србија. Така да овие вакцини, Македонија во добро време почна да се вакцинира. Не касниме, многу сестри ми во Француска, тамо се уште не се ни почнати да се вакцинираат одредени старосни групи, така да Македонското Министерство за здравје одлично одреагира на ова пандемија. Не можеме да ги критикуваме само нашите здравствени работници, голем терет изнесе на свој грб, што е за секоја похвала. Не верувам дека некој ги критикува. Па, Министерство на здравје нон-стоп е на удар на критики, колку гледам, колку пратам и одгоре. Добро, тоа од различни политички опоненти, нормално е да треба да има политика. Ова е пандемија, ова е медицинска криза во цел свет. Треба сите да се сплотиме и да заедно ги решиме многу работи. Да, и повторно сакам да прашам за како ја гледате вие сегашната позиција на Вучич? Па Вучич, мора да ве подсетам, имаше една лоша риторика кон Македонија, многу незахвална. Ми е памтиме наслови во неговите таблоиди, македонци нам зарали нож во грб, ја повлекоа амбасада, што е предобјава на рат, така да имаше многу лош настап кон новата македонска влада, со ништо не предизвикан. Сега верувам дека ќе смени риториката и ова оди на подобро, затоа што Македонија никогаш на сите тие провокации не одговори поинако, освен да ја пружи раката на непријателство. Поред сите тие навреди и провокации, ми и далје сакавме и победивме во таа дипломатија за пријателство. И тоа се покажа не само кон Србија, некон целиот регион, да политика на дворешна Македонија е убедливо прифатена и разбрана од многу европски институции и Европска Унија е политика на пријателство. Така да верувам со овие чекори последни дека и Вучич ќе смени риториката
kod makedonskata влада и ќе прифати таа подадена рака за пријателство. Господин Илиевски, за крај на разговорот некаде би сакал да ве прашам ако во оној спор помеѓу Скопје и Атина, долгогодишниот спор по кој што нели се потпишал преспанскиот договор, во тој спор Србија како да имаше повеќе политички став по тоа прашање во сегашниот спор кој што го води Скопје со Софија, српската дипломатија како да е на некој начин, нема да речам изолирана, меѓутоа не толку активна во однос на ставот дали тука Бугарија има свое право за такви реакции, вето на Македонија за старт на преговорите со Европската унија или Македонија со својот став. Како ја гледате српската улога во овој спор? Србија секогаш ќе биде на страна, барем српскиот народ, на страна Македонија. Народот, да, дипломатијата. Дипломатијата е чудна работа. Србија нас не гледа преку гласачкото тело на нас, македонски селеници во Србија, кое не е мало. И тоа знаат многу добро во Србија, дека имаме 200.000 македонци, од тоа пар стотина илјади излегуваат на избори, тоа носи 8 пратенички мандати. Ние да имаме организирана диаспора во Бугарија, би имале многу подобри преговарачки позиции и ден денес со Бугарија. Последните 30 години не се работи адекватно со диаспората и со македонците, да кажем, и во регионот, каде што сме најбитни, и нашето влијание као македонци во диаспората е смалено во Бугарија, на прво место, затоа што нема права да се организираат ни као Сдружение на македонци, а камоли као партија. Да имавме сега организирани 100.000 македонци као гласачко тело, реториката на Бугарија нема да биде вака тешка и кон Македонија. Значи, би имали влијание баш преко нашите иселеници, не се иселеници, тоа тамо се македонци кои се живееле со генерацији во Бугарија. Значи, апелирам на владата да се поведе повеќе влијание на диаспората во регионот, пошто таа треба да биде мост за пријателство. Овие потези на Вучич беа критикувани во почеток, кога имаше негативна реторика кон Македонија. Тој схвати дека нема да добие гласови на македонци во Србија, кои не се мал број, ако не смени таа реторика. А секоја негативна изјава на било кој министер во влада на Србија, поготово на Вулин, ние реагиравме као партија на македонци. И мора да ни даат одговор зашто има негативна риторика и навреда на националниот идентитет, на јазик македонски, јер со тоа сме засегнати на прво место ми е као македонци во Србија. Така да верувам дека со ова ќе се смени риториката. Ми во Србија сме во опозиција и не подржуваме политика на Вучич, на сегашната власт, нити било која власт која ќе има негативна политика кон Македонија. Добро, господине Илиевски, јас ќе ви се заблагодарам за одвоеното време, ќе ви се заблагодарам за овој разговор и ќе имаме прилика сигурно повторно да разговараме. Благодарам и на вас.